Од утре до 3 јуни Македонската филхармонија ќе организира три концертни настани. „Класиката го сретнува џезот“ е насловен утрешниот концерт од 20 часот на квартетот тромбони на Филхармонијата. Гости на концертот ќе бидат Мирјана Николовска на пијано и Славчо Коцев на тапани. В петок од 20 часот ќе се одржи традиционалниот концерт „Младите доаѓаат“ со ученици од државните музички училишта во Македонија, на кој ќе се представат млади, талентирани музички уметници кои по пат на аудиција се избрани да настапат како солисти со оркестерот на Македонската филхармонија. Прв пат во Македонија, на 3 јуни ќе биде изведено спектакуларно 3D мапинг шоу, односно мултимедијален перформанс насловен „И куњите ги убиваат, зарем не?“ во копродукција на Македонската филхармонија и 3D Проект Студио. Покрај аудио и видео сензацијата ќе биде вклучена и актерска игра, а во главната улога ќе настапи актерот Дејан Лилиќ. 3D мапингот и видео анимациите се дело на Милчо Узунов.